Денеска се одбележува Светскиот ден на човековите права, 10. декември. Според анализата која ја представи Народниот правобранител, вкупно примени 1760 предмети од јануари до август, завршени се 1243, а 517 се во процес на работа. Како по традиција, најголемиот број на представки кои граѓаните ги испратиле до омбудсманот и во првите 6 месеци од годинава се однесуваат на областа правосудство, посочи Народниот правобранител Насер Зибери на конференцијата по повод Меѓународниот ден на човековите права. Втората област за која граѓаните се пожалиле се поврзува со потрошувачките права. Зибери изрази незадоволство во соработката со јавното комунално предпријатие од Тетово, а недоволно податоци добивале и во одговорите на Скопското јавно предпријатие Водовод и канализација. Во однос на представките за работните односи, омбудсманот кажа дека соработката со институциите е добра, со исклучок на Државниот универзитет во Тетово и јавното сообраќајно предпријатие ЈСП Скопје. Во делот за заштита на правата на детето, омбудсманот кажа дека Министерството за здравство, за труд и социјална политика, за образование и наука и управата за водење на матични книги постапуваат нецелосно или воопшто не доставуваат одговори на барањата. Уште едно издание на Очи во очи и добре дојдовте уште еднаш. 02-60-91-924-925. Светски ден на човековите права, дали некои не ви се обезбедени? Тоа е прашањето за кое што разговараме во текот на ова издание. Исто така може да ни пишувате и на Facebook на фан страницата Очи во очи. Доколку имаме некој на линија, веднаш клучуваме. Добар ден! Добар ден! Ало? Да, повелете, ве слушам. Добар ден, Огнен. Да, молам. За човековите права би кажала дека луѓето не се третирани сите исто, пошто во ова држава нема исти права за сите. Мислам, во врска со вработување, отпуштање од работа, во таа смисла, еве, јас молам да се донесе еден закон за обезбедување на тие што се под завод, што се во возрастни години, да се обезбедат, пошто група по група се обезбедуваат, некои со помалку стаж и со помалку години, а некои што има стаж и години, чекаат во завод, а немаат пари за храна. Ви благодарам, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Да, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до тебе, ми утилизира 4. Благодарам, поздрав, повелете. Овие човекови права во Македонија, јас мислам дека од страна на оние институции кои што треба да ги спроведуваат, тешко ги спроведуваат, тука е на прво место омбудсманот, што треба да ги штити човековите права на граѓаните на Република Македонија. Искрено да ви кажам, јас по многу прашања имам доставувано барања до тоа правобранителство на Република Македонија, до сега нема никаков позитивен одговор испратено. Се само што се штитат институции кои ним одговара. Ќе ви кажам, почнувајќи од регулаторна комисија, од БЕК, од, речи го, радиотелевизија, од институции, од јавен карактер и така натаму, со тоа што јас и не сострак, тој го укажав, али никако да сватат тие заменици, омбудсмани што се кај заменикот, дека треба на прво место да биде правото на човекот, како да се оствари, на каков начин тие да го тоа право обезбедат, затоа што сепак кај граѓаните постојат многу нарушени права. Не е само од еден аспект да се гледа правото. Правото се гледа од повеќе аспекти, затоа јас ќе го повикам поново јавниот омбудсман да се зафати за да ги штити интересите од сите сфери на луѓето во Република Северна Македонија. Ви благодарам многу. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете. На линија, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Добар ден, повелете. Господине Јанес, 4000 години, ви се чува, е постоја, која било матриаркат, тоа е имало човекови права. Поентата, обидите нацији зададени за човекови права 40 година, за да го доведиме светот на човекови права. Меѓутоа, нема шанси
во вистинска смисла човечките права да дојат на ниво. Еве ќе кажам зошто. Прво, што работи нашиот обдусман? Он работи одлично. Нема ингеренција. Или што работи комисијата за криминал, ова како се вика антикорупцијска. Ништо. Ќе те откриам мене, ќе ве откриам вас и после, тоа мора да има завршна приказна. Према тоа, ова е голем ден, светов ден, ама ја ви тврдам дека само во тие северни земји, говорам за Скандинавија и натаму, има човекови права. Кај нас нема. Една се случува на терен, а друга е во идеологија или во знаење. Значи, поентата ми е следна. И не само овие две институции што ви спомнам. Земете 140 агенции во Македонија. 80 општини во Македонија. Не знам што таму уште, колку глупости има. Па не може никој да издржи. А човекови права се прават со ингеренци на тие што ви штита, господин. А обдусмано што? Ќе ме пријави мене и никому ништо. Да ме има извршна функција, да речи и денеска Иван, таму и мора да му го остварите правото. По тоа е поентата. Ова е страшно човечко, хумано и одлично прашање. А кој знае, кој не. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете. Здраво. Здраво, повелете. Со любовна човека и права, мислам. Добро е како видите, добро тажано, мислам. Ја не знам само зашто вопче крста такви работи. Значи, за мене овој ден не е ден светски за човечки права, затоа што човечките права воопшто не одржаваат. Значи, не само за пенас, не зборам за пенас, по цел свет. И никому ништо. Тоа така си проаѓа, луѓе се се жалат, па некои може да се фаќат за оружје, да вратат, да речем, некој зборам за по други држави, се случуваат такви работи, нели? Така да човечки права нема, еве денеска покажа и оној камионот што се истумбал во Мексико од Гватемала таму кај Дајале. Тоа е човечки права. Е така се спроведува човечките права. Тие од Дубај нам не тргнале од Гватемала, затоа за Америка. Од Мака тргнале. А овие вакви обусмани, ја би ги нарекол само лапачи на државна сметка на пари, мислам. Тоа пуку не важи за мене. За мене. Да не свати погрешно, ако може луѓе се срещни, којато ќе за Омбудсман, Осман, таму, како му име, или народен правобранител. Немам никаков похвален збор за него, немам ништо похвално за во држава, човечките права, колку се поштуваат. Еве, да речем, ја плаќам доприноси социјално. Бев у Државна клиника пред една недела дена, тој исти доктор што требаше да ме прими, ме прими на приватна и на приватна клиника. Јас си плюкнав 3000 денари за контролата, за прегледот. Ја ми даде, од клиничкиот центар ми даде решение, таму што правил испитување. Значи, он се ја водеше како да е дневница од клинички центар, а 3000 без фискална. Благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден. Да, добар ден, повелете. Би сакала да зборувам за тие човекови права. Ајде. Тие човекови права се толку погазени што работникот ни на основните права ги нема. Да ви кажам за еден случај. Се работи за вработено во фирма каде што работи скоро 20 години. Се развали за време на короната од карцином. Инвазивен карцином, за кој што не можеше да чека на термин, мораше да се оперира во приватна клиника со еден куп пари, во која што никој не ја помогна, мораше со 300 кредити да ги плати тие операции. Последна година имаше боловање, после тоа една година се врати на работа и незините работни задачи нити беа укинати, нити не го ги дале на некој друг за време, додека на нормално не на работа. И потоа, мисле, нешто имаше па проблем со здравјето, оти да на боловање, за време на боловање и
кажуваат дека ќе добие отказ од работа. После 20 години на работа, болен од карцином, за време на болување добива отказно решение. И тоа решение, такви манипулации прават, со датите во пошта, доставата, го едноставно во пошта ги играат сите игри, така да она го нема добиено тоа отказно решение, фактички отпуштено од работа, она ништо не добила, нити подпишала. А во пошта, пошто она беше и во пошта, директорот се погодил на пошта, кога го видел се за препасто, реко, зари е ово возможно? Ги видел сите факти, видел подпишана дека е тука ќерката, што нема врска нити она видела, нити подпишала. Добро, благодарам за јавувањето, поздрав за вас, следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Па јас, како македонец, например, во собствена Македонија немам, например, македонски театр. Немам македонска опера и балет. И така натам. И дури и во самата Македонија се проблематизира изјаснувањето на македон. Затоа што некој паметен подпишал дека нема македонци во Бугарија, нема македонци во Грција, и логично е, тие ќе речат утре други ден, нема македонци во Македонија. Е, сега, понатаму, самата корупција, самата перверзија на овој хибриден режим доведува до дефект на сите институции. Све е корумпирано и нефункционално. Вие какво и право да побарате, ќе бидете или изиграни, или одбиени. Да не зборувам за судовите. Дури едва и да стигнете до пресуда, поволна за вас, за некое остварување човекови право, пресудата не ке можете да извршите. Ке ви извига. Малко е времето, иначе можам да ви кажам многу примери за тоа. Е сега, замислете, во време на хибридниот режим, полицаец со оружје, со униформа, не е безбеден, замислете. Тој може во секое време да се само повреди од паја. И никому ништо. На крајот полицајката замина во Германија, не знам колку сте запознати со тој случај, даде отказ, избега. Значи, полицајец со оружје не е сигурен, а не пак обичен граѓанин. Друга работа сега што е актуелно, прогонот и теророт врз новинарите, тоа се ваши колеги, господи. И тоа е само шлак на тортата која го украсува овој хибриден режим. И тоа нормално ќе си влезе во сите меѓународни институции да знаат какви сме, да знаат што сме и со кој си имаме работа тука. Благодарам. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. За важноста на постоењето на институцијата Народен правобранител на конференцијата говореше и универзитетскиот професор Светомир Шкарич, кој предочи дека клучно е омбудсманот да биде независен и да не подлегнува на притисокот од извршната и законодавната власт. Цитирам. Народниот правобранител од една страна има заштитна, но од друга страна треба да биде предпазлив кога контактира, кога разговара, кога прибира податоци, кога оди во посети. Тоа јас го забележав од анализата која ми ја доставивте. Иако вие према власта сте малку благонаклонети, а не би требало, гледам дека сте задоволни од вашата работа, а пак не би требало, треба висок степен на критичност, опрезност, затоа што власта е гладна, секој што ќе се појави пред неа, сака да го проголта. Завршен цитат истакна Светомир Шкарич, универзитетскиот професор. Според анализата која ја представи Народниот правобранител од вкупно примени 1760 предмети од јануари до август, завршени се 1243, а 517 се во процес на работа. Добар ден! Добар ден, дали да, слушаме? Да, повелете, ве слушам. Евак, убава тема, Светски ден на човекови права. Да, ама то не важи за Македонија. Овде човекови права не гледам. То важи за овие што се во Европска Унија. Зошто ова го кажувам? Па погледајте сега. Ласкарци, изгоре болница, се преврте автобус. Што овие, и се извинувам према починатите, и слава им. Меѓутоа, што останатите, кои човекови права ќе побарат од ова држава? Што ќе побарат? Ништо. Никакви човекови права. Режим. Не виде режим. Се жалев, не одедем. Не дека го правдувам тој. Сега имаме бетер режим. Разберете,
5 години се направија. Се додека е председател Али Ахмети, председател на држава, Али Ахмети, човекови права нема. Зошто ова го велам? Еве денес читам по Facebook, по Instagram и по се. Оската, вели Ахмети, е поставена Приштина, Скопје и Албанија, то е Тирана. Кој човекови права ги барате вие? Ние, у ствари. Се додека се смешни БМРО и СДС, ова че се случува. Не дека ги мразам јас албанците, јас имам повторено 1000 пати ги повторам. Да му ја дајме државата и нека не водат, бидејќи друго немаме, нас не бива. Тито беше единствено што ни даде држава, не знаеме да ја задржиме. Еве, е че е до продање на Бугарија и готово. Пријато, фала, огненот прив. Благодарам за јавувањето, поздрав за вас. На крајот не сватив дали е оската поставена меѓу Приштина и Тирана или Скопје и Бугарија, дали на кого ќе се продава, кој е председател, кој каде живее. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден, зборувајте. Огнен до вас. Благодарам, повелете. Светска ден на човековите права. Добро е што има светски ден на човекови права. Ама дали луѓето имаат човечки права? Или за кој како? Ќе ви кажам само еден пример. Од Кавадарци се јавувам. Одам ки градоначалникот и го молам у која институција треба да одам и да пријавам. Он ми вика, кај сакаш оди, само кај мене не. Одам ки инспекторката, она ги грче раменјата, вика, не знам. Нураме на сајтот дека има за бесплатна правна помош, има лице во општината да ојте кај него. Се јавувам телефонски, одам кај неа и го кажувам случајот. Она ми вика, оди има у Кавадарци, пејте приватни адвокати, консултирајте со они. А зашо си турена ти тука? Одам ки јавната правобранителка од Кавадарци, и го кажувам случајот и викам што треба да направам и кај да одам. Мене ми е забрането да ти кажам кај треба да одиш и што треба да правиш. Кој човекови права, Огнен? Кој? Не ли е срамно за нашите елити, што учеле, што ја му сум баба, а не мајка, плюс инвалид, да плаќам такси, да ме воде таксистот од една установа у друга? Не ли ги гре, не ли ги срам? Па уште се јавуваат и кажуваат, човекови права имаме. За кого? За нашите, за вашите? Или сиромашните и болните? Удри му аклоцата во задникот, не ти треба тие. Фала, Огнете, што ме се слушате и пријатно. Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Да, повелете, ве слушам. Во Слободна Македонија, македонците немаат човекови права со овој хибриден режим. Македонци во затвор, за ништо осудени од јасакаат Македонија, а предавник, премиер, криминалец кој се сликаше со убијци терористи во Куманово, премиер, и тој да затвора македонци, да бриши македонско, да обезличува македонско. Каков е тој премиер кој уништува македонски човекови права во Македонија? И таа партија СДС, со Мирослав Грчев во раководство, со Фрчковски, со Денко Малески, бришат македонско, викаат вештачка нација, вештачка држава, а цел живот се на државни македонски јасли. Македонци сиромашни, бедни, обезправени, а вакви некои без македонски идентитет, како што е Грчев. Грчев по татко бил грк, зато е Грчев. Може ли да зборувате за темата, да ве замолам? Па за човекови права на македонци да зборувам, обезправени тука македонци. Тука не спаѓа, господине, потеклото на конкретниот човек кој што го споменавте. Ама тој укинува... Ама тој е неважен. Права. Ке продолжите ли? Да, тој, да речеме, укинува македонски човекови права, бриши... Што укинува, Тале, господине Тале, што укинува? Мирослав Грчев. Благодарам за јавувањето, поздрав за вас. Фала што ми потврдивте дека сте вие.
Ако сте затнат во гласот и во носот, не значи дека нема да ве познавам. Затоа што начинот на кој што се изразувате, поставувањето на зборовите, обратно од она што е правилно во македонскиот јазик, е тоа што ве издава. Следен на линија, повелете, добар ден. Па ете како нема право, господин Глястика Тале, кој ти се јави одно, знае дека е Тале. Ама мисля дека ден да човечки прави му дозволи да зборуват. И така треба, мисля, кој ти барен денес кога имат право. Да, повелете. Е, се вака, не се сложува со предходниците. Како човечки прави? Човечки не сите што викаат во Источна Македонија. Како претениците, министрите, забеници министри, директори, како немаат права? Тие се луѓе, човечки, така ли? Администрација, сите тие си имаат права. Борците за или Рида си имаат права, се. Меѓутоа само права немаат македонците во Македонија. Права немаат во Македонија, основни права, права на вработување, права на живот. Македонци од 2001 година изселени од своите огниша не можат да се вратат во своите домови во Македонија. Во Македонија немаат право за екзистенција на живот. Бранители од 2001 година во Македонија без работа се. Тие права немаат. Права немаат онај кои што немаат некого близок у партијата или у фамилијата да му го запоси некој динар да земе некоја плата. Тие права немаат. Иначе, криминалците, почнувајќи вчера имаше една емисија поставена, најкорумпирани биле министрите, пратениците и се надолу. Значи, од дозгора, па до судите, до внителите, значи, сето е корумпирано. Значи, судот е тој што ќе дореше да отвори некому правата. Одбудсман, ја некој като е не македонски збор, тој е странски збор, народниот правобранител, што може? Ќе те послушат, ќе те сослушат, ќе пишат пријава, а кој треба да одлучи? Судот. А судот кој го поставил? Парламентот. Парламентот од владата. Етоа, значи, дори имат, дори е владата корумпирана, криминална, не само криминална, изосложничка, да не зборуваме дека во Македонија некоја ќе имат права и правда. За граѓаните исклучиво, за функционерите, за сосорниците, за криминалците и за и тие такви и така натака. Ти благодара, могне, фала што ме сослушаме. Благодарам за јавувањето, поздрав за вас. Темата за која што зборувате за вчера беше тема каде што овие именувани функции кои вие ги споменавте, пратеници, министри, судии и обвинители, се во перцепцијата на граѓаните најкорумпирани. Не станува збор за заклучок кој што го даде Државната комисија како таков дека таму се најкорумпираните, туку перцепцијата на граѓаните смета дека тие се најкорумпираните. Мора да правите разлика меѓу тоа што е факт и заклучок издаден како официјална анализа на статистика на одредена институција, наспроти она што мислат граѓаните. Добар ден. Добар ден. Да, повелете, ве слушам. Поздрав до вас. Благодарам, поздрав, повелете. Благодарам. А вака ќе кажам јас, и кај нас и во светот не се почитуваат човековите права подеднакво. За да се почитуваат, јас мислам, треба за работничките права, ќе кажам, треба да се намали работното време кај напорните тешките физички работи на 6 часа. Бидејќи 8 часа е многу време, знаеме во теретана 2 часа се оди, само некој осум и тоа во неповолни услови да работи. Ако не ги укинат, ќе продолжи ова мачење на работниците, робовладетелство. Никој нема да сака да работи во градежништво и така натаму, кај што има такви работи. И ќе пегаат уште повеќе, луѓето ќе се селуваат. Друга работа би сакал да кажам за мигрантите. Мигрантот кога бега, тој бега бидејќи не има неповолни услови во својата земја. И бега преку граница. Сега зошто да го сопираат со мрежи, со ова, со она, што не му направат рута, нека отиде до кај сака тој и од таму нека го вратат ако не му даваат азил. А мислам дека сите држави подеднакво треба да примаат мигранти, а не само една држава или соседната држава и така натаму. Значи, човековите права и слободи се на поразително ниво, особено за сиромашните слоеви на граѓани во целиот свет. И има тие сиромашните права како што ги има, што ги има во она лектира која знаете слугата Јернер и на нивото право, такви права имаат граѓаните. Благодарам, поздрав.
Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и јас. Анонимен гледач пишува, вели, слушајќи ги гледачите, се што коментираат надвор од тема, чекам да заврши емисијата. Поздрав. Поздрав и за вас. А, Игор јапак ни пишува и вели, здраво Огнен, поздрав од Игор од Беровска и за вас исто. За темата моје мислење е дека во нашата држава не се почитуваат човековите права, не се почитуваат универзалните човекови права. Се прави дискриминација дали по политичка, национална, верска или друга основа. Зачесте не говорот на омраза и мислам дека треба поголема заложба за напредок за почитување на човековите права. Бидејќи, ние неопходно сите да живееме еднакво и да сватиме дека различноста не збогатува и треба и вработените никако да не се делат и да се надеваме дека надлежните ќе направат повеќе за едно поправетно и подеднакво општество. Поздрав Огнен, се најдобро. И вам исто. Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Еве, зборуваме за човекови права. Добра тема, супер, одлично. Јас работам во фирма, каде што, ето, да речам дека еве и К-15 ќе ми дадат, па од друга страна ќе ја вратам таа сума. А ако не ја вратам, треба да ми збркат работа и ќе се чутам и дали. Немаме синдикати, немаме ништо што може да не заштити. Вие зборувате за човекови права кои важат во светот, тоа е во Европа. Не може да нема човекови права таму, затоа што постојат јаки синдикати. Дереска, ако некој од синдикатите се збуни за нешто, ќе го земи власта, било која, ќе го земи власта, ќе му кажи дека ова треба да биде вака, што треба за тебе да завршиме работа и толку. Е, па сега, недела да измислат неработен ден, а бе овие и ноќе не викат да одиме на работа. И сега вие мислите човекови права. А бе во која држава живеете? Ја се уште се прашувам, живеем, тоа е сија само живеем, во која? Утре ќе нема леп да дојсам дома. Значи нема синдикат, нема власт, нема ништо. Сето тоа лук и вода. Ова што се случило. Поготово овие 5 години. Тоа е срам, невиден. Погледајте се во самата влада, во самиот парламент, погледајте се што се случува. Па влезете внатре, па гласајте. Зошто однадвор луѓе да заробувате и што ти ја знам. И барате човекови права. Ајде, бре, македонци. Ајде, бре, господине, добро, пријатно и вам. Дали имаме некој следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Добро. Дали имаме некој следен? Да, добар ден, повелете. Е, добар ден, почитуван водител Диме од Скопје. Поздрав, повелете. Јас вака би започнал. Мојот ден, Господовиот ден, е некаде 1951 година, кога сум дошол на овој свет. И сега тогаш Господ мене ме предодредил тој ден. Дали ќе има нешто човечко во мене, или ќе има античовечко. Или, дури, грубо кажено, и идиотско. За да јас размислувам на ваков начин дека ние во нашава сакана татковина Македонија немаме човекови права, тоа е, значи, стварно загрижувачко. Едно мало подсетување за вас, новинарите. Пред десетина години во нашата татковина само тројца ваши колеги доминираа и диктира со медиумите. Ова сега што ние на ваков начин се јавуваме по медиумите буквално кај вас, тоа тогаш било мислена именка. За кое право зборуваме ние? Што се изнаслушавме од преска секакви грубости, нереалности и вулгарности. До кога вака? Јасно прашувам до кога вака. Дали носиме нешто ние во себе, човечко чувство и ум, за да ние денеска збориме за нарушени за нарушени права во нашата сакана татковина. Јас се јавувам сега и кажувам она што сакам и посакувам. Во минатото тоа било абсурд. И сега ние ќе збориме за нарушени права во нашата сакана татковина. За страмота. Благодарам, пријатно.
Благодарам за явувањето. Поздрав. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав, господа, до вас. Благодарам, поздрав. До вашата телевизија и до сите гледачи. Благодарам. Основно човечко право е право на живот, ама никој не го гарантира во оваа република, за жал. Законски правата се постојат на папир, меѓутим во праксата никој не ги применува, за жал, повторпат. Е, сега право за работа, јас да се земам, се пријавувам 20-тина години. Кое право имам јас, кога партиски не сум член во ниједна партија и кај треба да го барам моето право, човечко право, да се вработам, да екзистирам, ни ја, ни жена. Ја да ги прашам господава од Република Македонија правата кои што ги спроведуваат. Каде, во партија или? Да одам да лиѓам плакати? Не, не ми треба, мене ми треба основно човечко право во Агенцијата за вработување, кај што имам право да се пријавам врз основа на стручната спрема, да ме испробат, да видат што квалификација имам и онда да се вработам. Е, тоа е право, господо. А не да одам да лижам по партии. Што, јас, мојот, јас немам пратеник фамилија и мене не може да ме вработи. Тоа ли е основно човечко право во Република Македонија? Не сум во криминалната политичка банда? Не, не. Не сум ли во тие 1300 од националностите да седам дома и да примам плата? И тоа ли е човечко право? Не, бе, господо, не постои. Македонија нема никакво човечко право. Кај нас е каша, попара и политички бандити човечкото право управуваат. Ви благодарам и се најубаво. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Е, прво да го честам празникот на демократијата и правата. Па, кој колку заслужил, толку и добива право во ова држава. Ама и они што ни судат, па ни некој суди огне. Вака кажано народски. Ти не му стопати гроб со умот, тој само да те види доста е. Па ти ќе паднеш. Тоа така оди народно во наше. Ако нема покој, самиот по себе. И така едно тесто замесано, кога ќе се почне да се кине на некакви делови, и какви права во тие закони. Губерин и Фила Филота го напишале законот во Југославија. И добро бил нагласен. На 64 години старост, работел, не работел, пензија. И тоа е амин. А овде кај нас ги лажат и се. Мобилно биро и на работа и по 20 денари, 10 за здравство, 10 за овие што лежат. И така патарина ке си платиме сите. Овде ме разврати што зборувам. Куќа сакат на сончева енергија или зграда, робна куќа да испаѓа, да ја направиме, да видат нешто. Но, дека Македонија има ум, бре, има умни луѓе, многу, само не можат да градат. Джаба на толку и топилница и се имат се, ама не сакат да работат. Телефонот твој, добро рекламирате, плаќам сметка, од каде на тебе тие пари, ти да платиш, јас да не платам, јас да не можам ни вода да пијам, а некој да истуре од водата парите да гласаат некој. Како демократија, овие социјални служби да направија партија национална? Соочени со предизвиците на денешнината, мора да застанеме во одбрана на човековите права повеќе од кога и да е и да обезбедиме целосна имплементација на Европската конвенција и пресудите на Европскиот суд за човекови права. Изјави генералната секретарка на Советот на Европа по повод Денот на човековите права кој се одбележува денеска. Цитирам. Човековите права, демократијата и владењето на правото се под голем притисок. Сега, повеќе од кога било, мораме да останеме верни на нашите вредности кои се отелотворени и во Конвенцијата за човекови права и да обезбедиме брза и ефективна имплементација. На пресудите на Европскиот суд, рече Марија Пејчинович Бурич. Таа вели дека државите се во искушение да размислуваат за намалување,
на заштитата на човековите права кога ќе се соочат со тешки предизвици, кога всушност треба да го направат спротивното. Цитирам, кога доаѓаат тешки времења, тогаш треба да бидеме најмногу посветени на уникатниот систем на вредности што го изградивме во последните 70 години и да се држиме до него. Европа во моментот се соочува со голем број големи предизвици, вклучувајќи пандемија, илегална миграција, климатски промени и социјални проблеми, вклучително и изголемена верска нетолеранција, расизам, дискриминација и насилство врз жените, зрече таа. Европската конвенција за човекови права е дизајнирана да им помогне на националните власти да обезбедат почитување на основните човекови права на обичните луѓе во сите околности, а не само во добри времиња, рече таа, додавајќи дека конвенцијата и системот зад неа успешно се прилагодуваат на променливите околности повеќе од 7 децении. Повеќе од 20.000 пресуди на Европскиот суд за човекови права и нивната имплементација во нашите 47 земји членки донесоа многу вистински подобрувања во животот на луѓето за широк спектар прашања, вклучувајќи еднаквост, недискриминација, здравје, животна средина и пошироки придобивки за нашите општества. Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Ја ретко се јавам, али ја користам ова прилика. Повелете. Па, имам нарушено едно човечко право, лично према мене. Добро. Именно пред мене рече некој право на живот. Јас немам право да дишам чист воздух. Сега ќе ме кажа, ќе мисли некој су нешто неарен. Меѓутоа се работи во Трговски центар Бисер во Аеродром, во центарот на Македонија, во центарот на Скопје. Во мојата влез се отвори пржилница за месо. Беше месара, ја преиначија, оно се доставија некоја тава, и верувај дека мириса 24 часа. Пријави во општина Аеродром, пред два дена пријави во општина на град Скопје, меѓутоа јас сум крив што пријавувам. Јас следната недела ќе одам на некој хирушки захват и инспекторката од Аеродром, која лично ја познав X години назад, вели немам закон. Ако се запали некоја нива со стрништа, иде пожарна. Ако се запали некоја зграда, оди пожарната. Овој пали огин во зграда, кај што нема очак. Го напикал во некоје буре, во атмосферската канализација и огњан, ми се иде да го продадам станот. 24 часа, додека испари тоа, наредниот ден пак се пали. Ете, идната недела ќе се направи некој хирушки захват, ќе трае 3 дена, и јас сега тоа ќе треба да го трпам тој терен. Меѓутоа, да бев здрав, јас ќе ја земам правдата во свој рат. Јас ќе го решам. Институциите ем спијат, ем се болни. Што да ти кажам, ме начекаете у некоја немотна ситуација кај што треба на колку хирушки захват да се прави, сега ја треба со тебе да се тепам, да се борам, а ќе те решам. Бидејќи сум бил стар джандар, знам како тоа да се решава. Тие се наводно некој републички инспектор, те молам едно 20 секунди или 15. Ајде, оставете режија. Републички за храна, не знам зашо. И сега они се викат, ние си имаме свој инспектори, свој пас на добри дозвол. Абе, човекника, ти знаеш што значи некој да го труеш со тие чадови од скара, што ги дишат и старите и младите, и машките и женските, и од друга вера, и од наша вера, и од трета вера. Ги молят комшински, пријателски, па не знам како не ги замолят. И никој не реагираше на тоа? Не, не, дојде инспекторката, некој записници им дава рок од 30 дена, абе, јас за 30 дена од август еве се борам со нив, никако тоа да се реши. 30 дена поминаа? Поминаа 6 месеци од тогаш, амале од пријавата веќе 2,5 месеци се поминати, але ако се опрам на прорета ги поздравувам преку вашата телевизија, јас им кажам како се применува законот. Јас ги упоменав писмено, културно, комшиски ги молев. Добро. И човечки, и човечки, и човечки. Добро. Благодарам за јавувањето, поздрав за вас, дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Од Каварен се јаво. Поздрав, повелете. Кога вака Огин, кај нас има работа, али луѓето не сакат да работат. За човековите права зборуваме, повелете. И за човековите права сега се зборуваме. Еве сега ни пред 2 месеци грозе да се обра колку што се обра. Добро, како е, како се повредени тука човековите права? Повредени човековите права, инспекторите не вршат инспекција во агрокомбинатот Стикус. Тоа се човековите права повредени. Значи, инспекторите не се ја бркат работата.
Значи треба они да одат во агрокомбинатот Тиквеш и да проверат зошто не е исплатено гнојзо на граѓаните од Каварци. Како може да му го земиш гнојзо без пари и да не му го платиш? И тука е корица криви. Значи, тука се човековите права. Кои човекови права имаме ние да ги факи? Значи, тие Светло Јанев, значи, тебе некоја... Ова вара, подхитно да го гласи тие човеки, нищо повече, ни по-малко. Па он презентација правеше, Светло Скопје го кани во агрокомбинатот Тиквеш. Како не му е срам? Ни срам, ни пелје има. За човековите права зборуваме, господине, ја знаеме приказната за Светло Јанев и за грозијето. Значи, човековите права земјоделец немаше кането. Немаше кането во презентацијата што правеше. Кој човекови права има тие? Тие Светло Јанев. Абе тоа е бюсте неведено, поздрав и бе. Да, благодарам за јавувањето, поздрав за вас. Плочата за Гројзето и за Светло Јанев ја знаеме, еве веќе петта година поред. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Да, имаме. Повелете. Имаме. Добар ден, Огнен. Добар ден, повелете. И до рекцијата. Поздрав, повелете. Па јас би зборел малку од друга димензија во врска со овој светски ден на човековите права, дали ни се обезбедени човековите права. Да ви кажам искрено, разочара сам од тоа што предходно слушав. И тоа е нивно право, човеково право е, али да зборуваш човекови права и национализам, хибридни режими, политики и така натаму, тоа е вон темата. Ја би го поврзал ова со една теоретска расправа која од секојаш постои, поврзаност помеѓу она што е нормативно и она што е стварно. Нормативно пропишано со устав, со закони и така натаму, а се однесува на човековите права и стварното, она што е пракса. Колку и на кој начин се реализира нормативното. Мислам, тоа е моје мислење, дека во Македонија имаме и уставни и законски права човекови кои се пропишани, па имаме и отсутство, да речеме, не сега во овој, ќе ми одземе многу време, али морам да го кажам примерот. Ние овие денови расправаме дали треба да се работи недела, а тоа во другите држави е решено и пред 100 години. Значи. Значи, тоа отсутствува во нормативата. Инаку во стварното. Мислам дека има многу голема дискрепанца помеѓу нормативното и стварното во врска со човековите права. Еден суд во Страсбург да донесе 15 одлуки за граѓаните македонци во Бугарија, а тоа државата Бугарија да се ограничи, односно да го тргне настрана, е вон, како да кажам, ќе кажам нешто лошо. Започна се на тема која бара многу време. Меѓутоа, во секој случај, отсутството... Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете, добар ден. Ало, добар ден. Да, повелете. Нас, типично на мен и на мојата супруга, не ни е обезбедено до правото на фер и правично судење. Зашто се работи? Четири судии го судат нашиот предмет, две различити пресуди носат. Прво, ние добиваме правосилна извршна пресуда и одеднаш се врти предметот. Судијата закажува термин за јануар за побарање за повторување постапка со доказ кој веќе е изведен во постапката на кој странката имал право да приговара. Судијата тогаш ги го одбил нивниот приговор. Меѓутоа, повторно со истиот доказ се поднесе барање за повторување на постапката, сега судијата го прифаќа. По повторената постапка на судијата му доставуваме докази заплатени обврски према дотичната странка, на записник ги одбива, а пресудата после што ја носи нова, ги темели на фактите што ние со тие докази ги побиваме. И носи сега нова пресуда во нивна корист, која сега апелација повторно ја потврдува. Сакам јавно да ги прашам судиите, што ги натера да ја сменат одлуката во однос на првата пресуда што ја донесена во наша корист, а после донесена пресуда
во друга корист. Сега бараме ние повторување на постапката, не го одбира барањето затоа што доказите што наводно ние сме ги доставиле веќе биле изведени. Па чекај, а во првата постапка кога дозволи повторување со доказ што веќе е изведен од нотарката, а не утврди фактичка состојба дека извршувањето продолжува. Е сега затоа ние кидеме, чекаме уште една одлука и да ви кажам право кидам во Страсбург. Ова веќе не се трпи. Јас иста, а да не кажам приказката од Републички судски совет, пет приговори, сите пет ги одбиваат тенденциозни и злонамерни, без да го разгледаат предметот. Мислам дека и на етничка база го штитат судијата, да ти кажам право. Ми ги разочаран сум, затоа што на здрави очи те прават будала. Како може четири судии да работат еден предмет, две различити пресуди да донесат за исти предмет, со исти докази, сакам да ги прашам јавно. Која пресуди ми е валидна? Зошто првата пуктаа судиите од апелација? Благодарам за јавувањето. Тоа беше последното јавување за денеска и за оваа недела. Дејан се ни пишува вели човекови права, што е тоа, се мачка на леп, народен правобранител, човек поставен за да зема голема плата. Еднаш во животот сум пуштил писмо до него и никогаш повеќе. Поздрав, огнен поздрав и за вас, Дејан. И на крајот, Велин се ни пишува и века, човековите права ги уживаме само во периодот на изборните кампањи. По изборите сите права си ги узурпира тој што победил на изборите, одредени права делегираат само на членовите на својата политичка опција. За другите права се во фаза на мирување до наредните избори. Вака не е само кај нас, туку во поголемиот број на посткомунистички држави, кои трансформацијата на системот не ја имаат разбрано правилно. Поздрав за вас. Благодарам и за вас исто. Благодарам за сето внимание и за јавувањата во текот на оваа недела. Пријатно, се гледам од понеделник. Thank you.